Го направивме овој чекор, да кажам, да задоцниме можеби десетина денови со пуштање на тендерската постапка, од причина што направивме едно истражување на пазарот, направивме истражување со одредени фирми кои што досега работеле на ваква проблематика, кои што ни кажаа кои се потешкотиите и кои се потребните услови за да може да спроведеме една ваква санација. Базенот, како што знаете, е речиси 50-тина години стар, 45, ајде, и најверојатно во тоа време ете не биле предвидени санации од овој тип. Сега се соочуваме со мали проблеми во однос на тоа дека ниту една механизација не може толку лесно да пристапи во базенот, односно да не го оштети коритото, а да го сработи горниот дел на кровот. Така што во периодот кој што измина, ајде да кажем, овие две до три седмици, навистина интензивно работевме на тоа да знаеме како да ја специфицираме јавната набавка, односно што на нас навистина ни е потребно за да можеме ние да спроведеме една ваква санација.